Добре дојавте во новото издание на емисијата Гласот на Слободна Македонија Неделник при Македонскиот информативен центар од Канада. Во осмото издание на информативната емисија Неделник ќе зборуваме за случувањето во Канада и во Украина. Неделева што изминува. Главна тема на низ канадските медиуми е РУСКО-УКРАИНСКАТА војна, а кризата со COVID-19 и кризата со COVID. Војниот конфликт кој влезе во својот четврти месец никако да стигне, но и да заврши. Овој конфликт не е суров само за војниците и украинските граѓани, туку и за обичните руски граѓани кои се против овој конфликт. Откако конфликтот помеѓу Русија и Украина започна, полници, активисти и луѓе кои се против овој конфликт се апсат, а руските вилози повторно работат со полна паре. Според мене, големата загуба не е само војната, и туку голема загуба е лишувањето и губењето на слободата, која сите ја посакува. Оти тешко може да се поврати тоа што е изгубено. Во знак на солидарност, управленикот и издавачот на независниот вестник Новаја газета Дмитрий Муратов одлучи медалата за Нобелова награда за мир, која ја доби во октомври минатата година, да ја даде на аукција. Средствата што ќе ги доби од аукцијата ќе се донират како хуманитарна помош за украинските деца кои се преселени како резултат на оваа војна. Муратов допада висината на првите надавања е во висина на $550,000, а се очекува да се намени сумата од $1,000,000. Откако руската војска не успеа да го освои главниот град на Украина, Киев, во почетокот на војната, конфликт во февруари, руската војска своите напори ги пренасочи кон Крим и регионите Донбас и Луханск. Жестоки битки се водат во регионите Донбас и Луханск, каде и покрај руското напредување за земање на две украински села, Лосхутивска и Александровивка, најден на жесток украински опор, за да се спречи губењето на главниот град во областа Луханск, Северодонецк. Ова руска војна офанзива е потпомогната со редовни војни засилување, како и со артилериска и воздушна подршка. Водачите на Европската унија изминатиот четврток на 23 јуни 2022 година се договорија да додадат кандидатски статус на Украина и Молдавија, иако не е јасно дали воопшто некогаш ќе бидат примени како членки на ЕУ. Пред да стане членка на ЕУ, Украина ќе треба да ги исполни следниве услови, а тоа се да се намали влијанието на олигарсите, да го промени начинот на наименување и избор на подобри суди и решавање избор на суди, пред да стане членка на ЕУ, Украина ќе треба да го исполни следниве услови, а тоа се да го намали влијанието на олигарсите, да го промени начинот на именување и избор на подобри судиите. Според португалскиот министер за надворешни работи Антонио Коста за Financial Times, изјави дека давањето на статус на земја кандидат на Украина во овој момент дава лажни очекувања за Украина, бидејќи да се стане земја членка на ЕУ е долготраен процес и правосудството на Украина треба да се усогласи со правосудството на останатите земји членки на ЕУ. Германскиот канцелар Олаф Шолц забележа дека ЕУ треба да ги реформира внатрешните процедури за прием на нови земји членки на ЕУ, забележувајќи дека за прием треба да биде одлука на мнозинството земји членки, а не како досегашната практика да се примаат земји членки со едногласна одлука. Додека војната во Украина трае,
Арапски Емирати поликано сигурно стануваат легло на руските олигарси кои се огледуваат да ги избегнат запаните санкции. Станува збор за личните мега јахти и богатството на разните од руски олигарси. Таков е случајот со мега јахтата на Андреј Скоч, кој е член на Руската дума, која се вреднува на вредност од 156 милиони долари и лично богатство во вредност од 6,6 милиарди долари. Именно во јуни американските власти добија судски спор во Фиџи за да конфискуваат руска јахта во вредност од 300 именно во јуни американските власти добија судски спор во Фиџи да конфискуваат руска јахта во вредност од 325 милиони долари. Теновиве, во посета на Дубај пристигна заменик министер за финансии на Америка Вали Адејерно со цел да ги притисне властите во Дубај да ја сменат политиката спрема Русија. Ако по нешто ќе се памети владата на премиерот Џастин Трудо, е во рекордниот број на скандали, деновиве низ локалните, но и страниците на националните весници, се пренесе веста дека премиерот Џастин Трудо и началничката на сојузната полиција Бренда Лаки, како и тогашниот министер за јавна безбедност Бил Блер, вршеле притисок врз на началникот на сојузната полиција во Нова Шкотска, добили кои оружја се користени во масовното пугање во 2020 година. Со цел началникот на сојузната полиција и премиерот и министерот за јавна безбедност одговорија дека не е точно дека вршен притисок врз началникот на сојузната полиција во Нова Шкотска. Нова вест, лидерот на официјалната позиција испита овие обвинувања. Истовремено споменативе лица треба да се појават пред канадскиот парламент и да бидат сослушани од Комитетот за јавна безбедност. Без никакви контроверзи не е и трката за избор на лидер на Конзервативната партија на Канада. Именно, и откако беа објавени бројките за направени членарини, трите кандидати Лезен Луис, Патрик Браун и Жон Шерес, доставија жалби до изборниот комитет дека се сомневаат во бројката на направени членства од страна на Пиер Полиев. Според споменативе кандидати се смета дека бројката не е точна, туку бројката е надувана. Тужителите се жалат дека наводно некои членови се запишувале повеќе пати со различни имејли. На што следеше одговор страна на Комитетот за спроведување на лидерските избори, дека нивните жалби се разгледуваат и дека има тим на волонтери на Конзервативната партија кои ги прегледуваат сите членски листи од сите кандидати. Канадскиот воен ветеран Джеймс Топ, кој го започна својот марш против рестриктивните ковид мерки од Британска Колумбија во февруари оваа година, се очекува да пристигне во центарот на Отава на 1 јули 2022 година да се придружи на протестот на камионџиите на делот на Канада. И изминатава недела Джеймс Топ беше примено членовите на Конзервативната партија на Канада во сојузниот парламент. Исто така Джеймс Топ одржа говор во кој искаже дека ковид мерките не треба да се укинат, оти тие само ги разединуваат сите канаѓани. Во последната етапа на Джеймс Топ ќе му се придружи лидерот на Народната партија на Канада Максим Берније. Па да ги проследиме снимките од говорот на Дин Алисон и на Джеймс Топ. Па да почне. Proud to share the story of James Topp. James is a veteran of the Canadian Armed Forces. He has served for 29 years. James is marching on foot from Vancouver to Ottawa to support Canadians hurt by vaccine mandates.
The march started at the Terry Fox statue in Vancouver and is ending at the tomb of the unknown soldier in Ottawa. That's 4,293 kilometers in approximately 130 days. James himself has suffered the consequences of punishing vaccine mandate policy. He was placed on leave without pay from his civilian position in the RCMP. He is also currently in the process of being released from the Canadian Armed Forces, all because of a medical decision. I invite all MPs in the House to meet James and to hear his story and the stories of those he's met along the way to Ottawa. Starting a conversation and listening to each other during these difficult times when our country seems so divided is the only path forward. James has started the conversation and I intend to participate for the good of our country. The honourable member for Mississauga, Aaron Mills. Pretty quick. Okay, so anyway, wanted to get done today, got to drive into Ottawa tonight. Have a big meeting tomorrow. Good day today, met some folks I haven't seen in a while, and maybe I'll meet even more. So that's always exciting. Take care, everyone. To the right honourable member and to the honourable member. This is a letter. Meeting with James Top from Canada March. It is my honour to have been in contact with you thus far. I wish to thank you for your efforts in the House of Commons and for what you do on a daily basis in the business of government. In our previous correspondences that I have attached, I have indicated to you that I would like to meet with you and discuss issues that are affecting myself and millions of Canadians. I am a part of the Canada Marches team. At the time of this writing, the Canada Marches team has marched from the Terry Fox Memorial in downtown Vancouver, 3,500 kilometers, traversing the Rocky Mountains. We have crossed the prairies, walked around Lake Superior on the Canadian Shield to where we presently are in the Sault Ste. Marie. We have marched for 105 days. This march has served as a mechanism to attract the attention of the highest offices in our nation. It has served as a mechanism to obtain your participation in constructive conversation about the issues which are affecting millions of Canadians. We have met with a diverse range of the Canadian population on a daily basis, who have shared their accounts of the hardship they have faced under mandates, who have offered us encouragement, and who have supported us on our journey. This organization has asked for your participation in a meeting. Members of your own constituencies have expressed their desire to see you participate in this discussion. We have extended the invitation well in advance of our arrival. We have maintained communication with your staff. We have reserved and booked a venue for the event. And if absolutely necessary, we are amenable to changing the date. The Canada Marches team consists of unpaid volunteers who have contributed their time, effort, and personal funds into seeing this effort through to its conclusion. As an official in Ottawa, you represent the interests of Canadians who elected you. I believe there is significant interest among the Canadian public to address the issue of federal government mandates that are the source of suffering for many of them. Many of the people I have encountered on this journey believe the current system of government is in a state of disrepair. They believe that the government is inaccessible to them. They believe that they have lost their ability to make themselves heard. Your participation in this conversation will demonstrate to the Canadian public as a whole and your constituents that we still have a functioning democracy. My heartfelt gratitude to the members of Parliament that have agreed to meet with me. I applaud your courage and dedication. It is my belief that we can, through civil discourse, draw plans and lay the groundwork for future cooperation. Respectfully, James Top.
Ако ви се допаѓа содржината на оваа програма, дајте еден лайк. Ако